Раководството на одбојкарскиот клуб Универзитет Тетово со неколку репрезентативни засилувања најавува атак на освојување на титулите во првенството и Купот на Македонија. Клубот есенскиот дел од сезоната го заврши на четвртата позиција, но со неколкуте нови одбојкари сигурно е дека ќе се вмеша во борбата за трофеите на македонската одбојкарска сцена. Сакам да му се заблагодарам на управата на универзитетот, на ректорот на универзитетот, што му овозможиле на град Тетово да има одбојкарски клубови кои секоја година атакуваат на титули, као тоа пред две години со женската конкуренција стигнавме во финале на Купон, лани со мушката конкуренција во финале и оваа година со оваа екипа што ја имаме и овие засилувања што ги имаме, мислиме дека ќе одиме на двојна круна. Нови имиња во редовите на тетовскиот прволигаш се македонските репрезентативци Клопчевски и Стошиќ, потоа репрезентативецот на Косово Адриатик Бериша, како и репрезентативецот на Колумбија Иван Андрес Хуртадо Мина. I will give Ќе дадам сѐ од себе за тимот на натпреварите. Ќе се обидеме да бидеме шампиони и да го освоиме купот. We will try to be champions, take a cup at the league. Соработката со Универзитет Тетово ја продолжи и репрезентативецот Дарко Ангеловски, кој слично како и претседателот на клубот не ги крие амбициите за оваа сезона. Очекувањата се, да ви кажам, ние ја правиме екипа за да се спротивставиме само на шампионот. Здравје Боже, со Господ напред, повредите да бидат што помали. Екипава е више здрава, собрана, како што гледате, припреми се почнати. Во следниот период се најавени и нови одбојкари кои ќе му пристапат на Универзитет Тетово, со што клубот и дефинитивно ќе се вмеша во борбата за трофеите.